Драги мои, добро вечер и добре ми дојдовте во уште едно издание на саботна вечерно издание на подкастот на телевизија Алфа. И ако знам дека многу од вас сепак подоцна го гледаат, си ги пуштаат линковите, па со одложено дејство, што би се рекло, ја гледате емисијата, неважно е, важно е да допре до што поголем број. Ова е последното издание за оваа сезона. Вечерва со тоа што ви ветувам дека сите саботни ноќи, додека почнеме повторно во септември или додека продолжиме во септември, ќе ги гледате репризите на најдобрите изданија, а тешко ќе можам да извлечам такви, не за тоа што сум само бендисана, туку заради тоа што навистина имаше оваа година и половина, можам да речам, многу животни приказни, многу животни искуства кои зборуваат за вистинските вредности и чие повторно следење или повторно погледнување во форма на реприза, знам само дека ќе ви донесе уште поголемо искуство и уште поголемо знаење. На крајот на денот целта ни е да допреме тоа што поголем број од вас. И вечерва имам една извонредна дама, гостинка во подкаст на Алфа, многу млада, а многу успешна. Дама која живеела и во САД и во Шпанија и можеби добар дел од своето созревање го поминала надвор, но одлучила од тука, од Македонија, враќајќи се назад, да го создаде она што ќе му биде достапно на светот. Таа многу миња ја препознаваат како успешна предприемничка, така имаат гледано и во телевизиски куси подолги интервју изданија, технолошки иноватор и жена која со својата визија создава решенија што им носат вистинска вредност на компаниите, а внимавајте пак на моментот многу млада, значи на компаниите ширум светот, но зад успехот стои многу повеќе од само една успешна бизнис приказна. Токму вечерва ќе разговараме за моментот кога одлучила да тргне по својот од никого не исчекорен или неизгазен, што би рекле нашите постари, пат, исклучиво и само неизин. Ќе зборуваме за животот и работата токму во Америка, во Шпанија, но и за свесната одлука да се врати тука дома. Ќе зборуваме за тоа што значи патриотизмот денес, за цената на успехот, за односот кон парите, за лидерството, за интегритетот, за принципите од кои никогаш не се откажала. Во време кога вештачката интелигенција де факто го менува светот, таа, мојата вечерашна гостинка, открива кои човечки вредности вечерва ќе ни каже, никогаш нема да може да бидат всушност заменети. И нејзината технолошка иновација е токму тоа произлегла од нејзините раци и нејзиниот ум. Зошто? Ќе ни одговори е дисциплината поважна од талентот и какви предизвици ги следат жените во технолошкиот развој и воопшто во нејзината професија. Вечерва имаме уште еден искрен разговор за храброста да се вратиш, да создаваш, да останеш доследен на себе и да оставиш трага што ќе биде поголема од секој личен успех и се ежам додека ова го зборувам бидејќи таа е токму таква. Вечерва, добро вечер за мојата и ваша Ина Марковиќ. Добро вечер. Феноменално интро, фала многу од срце. Не се ми свесна дека волку вредиш така кога ќе слушнеш најавата да ги. Кога го слушам е само се, кој е девојче? Is it me? Дали сум јас. Многу убаво интро, фала многу. Мило ми е што ти се допаѓа. Ти ветувам дека ќе бидат прашања кои што никој не ти ги поставил до сега вечерва. Баш заради тоа да видиме како од оваа Ина излезе таква прекрасна професионална, но и животна приказна. И таква беше почетокот на најавата дека многумината знаат како успешна предприемачка млада. Кој беше моментот всушност кога ќе зборуваме што е твојот изум, но кој беше моментот кога Ина свати дека ќе оди по само својот неизгазен пат? Моментот беше пред 2 години, сакам да кажам, 2,5 години, 2024. Само што завршив со програмата на Harvard Business School за дигитален маркетинг и ми дојде идеја дека со све тоа што го имам акумулирано низ животот, дека треба нешто да се направи, треба некој легаси да се остави, треба тоа знаење да се сподели на некој современ начин, а тоа е дигитализација, и да биде нешто кое што ќе ги промени начините на кои што секојдневно работиме, на кои што размислуваме и понатаму еве на кои што се решаваме како да ги земеме чекорите кои што може не плашат, но се правилните чекори. Имаше ли момент на кршење
кое што те натера да го донесеш ова како одлука или просто тоа е ина во природата на својот живот? Имаше момент на кршење. Јас низ цел живот заради мојот карактер многу лесно доаѓам до степен да го совладам тоа што го учам и ако треба репетиција да направам и ностоп истите таскови да ги повторам во една работна средина, ми се досадува. Таков ми е карактерот. Ностоп ми треба предизвик и тоа досадување многу пати знаеше да се рефлектира на начин на кој што можеби придонесува до работодавците да бидат загрижени зашто више не давам фул, зашто не сум 100%. И еден ден се решив дека не сакам више да сум опозиција, кај што секогаш ќе зависам од некој друг. И кај што треба јас да застанам и да го објаснам мојот карактер и да кажувам, слушај, јас сум atypical карактер, не можеш на мене да ми дадеш секојдневно 9 до 5 работа и тасковите ми треба предизвик, ми треба да размислам како се решат проблеми. Ми се досади од тоа и си реков, едноставно мора да има начин како тоа што за некои луѓе е disadvantage, нешто значи што можеби не е најдоброто во мене, кога ќе го свртиш од друга перспектива го видиш, е всушност тоа што те прави многу добар преприемач. Перспективата на гледањето е една суштинска работа која сега спомена. Во таа насока што е она што кое животно искуство, ако може такво конкретно да се одвои, те обликуваше како жена, како човек, а што како професионалец? Многу животни искуства. Не е едно. Токму заради тоа што мојот живот е живот кој што живеен тука и во странство, живеено е во моменти на огромна среќа, меѓутоа имам и живеено во моменти на огромна тага, многу искуства се. Меѓутоа не можам едно искуство го најдам. Не. Не постои некое единствено кое било одлучувачко за да... Некако е акумулативно од повеќе искуства заедно се раѓа некој вид на идентитет во тебе кој што те дефинира. И кога сме више повозрасни, поготово ако сме луѓе кои што сакаме ностоп да се наградуваме, ги гледаме како тие искуства не дефинираат како човек и како може тоа да го подобриме или да го свртиме во наш бенефит. Така да е повеќе искуства заедно кои што создаваат да бидеш тој што си. Зошто одлучи покрај бројните успеси, верувам да, и помалку убави нешта кои се случували во Сативо и во Шпанија, сигурна сум, бидејќи таму не си дома, прети се потоа и сите други искуства што си ги носи живењето надвор од дома, што да натера да се вратиш дома? Сепак таму сигурно ќе си имала многу побрзо искачани скалила во успешниот твој развој? Или можеби не? Не може би е тоа само баш перспектива на гледање? Мислам дека е перспектива на гледање. Вака, јас сум трета генерација на иселеници и дојденици. Трета генерација на луѓе кои што се селиме во Америка, се враќаме во Македонија. Навистина? Да. Ова не го знам. Прво е баба ми и дедо ми. Они биле првите, со првиот брод што отишле. Па мајка ми се вратила, го запознала татко ми, останала. Па отишле, па се вратиле. Па јас отидов, се вратив, го запознав маш ми и останав. И сега ќе видиме дали ќерка ми ќе следи истата. Сакаш не знам, традиција на животни судбини или не знам, повторување или како милуваш да кажеш репетиција, да ја прекинеш? Не, затоа што... Би влијаела ли на ќерка ти да остане надвор или... Не би влијаела, ќерка ми мора да се реши што неа ја прави срекна внатре. И тоа ме доведува до прашањето што го прашавте. Дали ако останев таму, мислам дека ќе бев поуспешна. Јас сум човек кој што верувам дека сме на правилното место во правилното време секогаш. И дека е наша одговорност да направиме најдоброто тоа што го имаме. Исто мислам ќе беше и да останев таму и тука. Затоа што од нас доаѓа тоа. Точно, големи се шансите таму, имаш повеќе опции за успех. Тука може малце е потешко, меѓутоа па таму имаш други тешкоти кои што не се предвидени, кои што тука ги нема. Така да
идејата да може да се отиде надвор, да се научи, да се земе цело тоа искуство, знаење, да се вратиш дома и да го вратиш дома на нашата на генерациите тука што се помладите, тоа е нешто кое што јас би се надевала дека може и ќерка ми ќе сака да го направи некој ден. Сепак незин живот, незина одлука. Меѓутоа јас мислам дека наша одговорност е за тие што имаме шанси да искусиме тоа што сме искусиле, да се вратиме и да го get back to your roots, се вика, врати се на твоите корена и помогни им на помладите генерации да им бидеш инспирација. Чувствуваш ли дека доволно успеваш да допреш до оние кои сакаш да им бидеш инспирација, младите девојки пред се во оваа технолошка фела на живење и битката, условно речено, можеби не е правиот збор на жената во тој тип на професија? Успеваш ли да го направиш, да влиеш оноку колку што сметаш дека треба, или пак има и моменти кога те револтира затвореноста, дали институционална, дали никакви други, можеби ментални бариери на мајндсетот на овие балкански земји како нашата, кои те некогаш и те тираат и да се покажеш, па требаш да си останам таму, или? Маца измешано две во едно прашање, ама... Вака ќе почнеме од фактот дека ја не сум човек кој што се кае. И сум човек кој што ќе размислам и ќе кажам, може не беше најдоброто, меѓутоа што можам да научам од ова. За младите, мислам дека во опсекот во кој што се трудам моментално да ја споделам приказната и да им влијајам, имам некој ефект. Јас би сакала понатамо, тоа се вика не само да многу е лесно да збориш, меѓутоа мораш да имаш да покажеш. Јас сакам, мислам дека имам уште долг пат пред мене да покажам, пред да можам да се свртам и да почнам да зборам. Така да доволно сум среќна и не знам кој е македонски збор, ама grateful, значи благодарна сум што ми се отвориле шансите да можам толку брзо мојот сопствен пат на успех да се свртам назад и да кажам на другите генерации мојата приказна. Многу луѓе чекаат многу подолго време. Али мислам дека како што викаат македонците, имам уште малце леп да јадам, за да можам да се свртам и да споделам целата приказна за мотивација. Дали ова го чувствуваш како патриотско дело? Дали е ова или е патриотизам кога само гласно зборуваме за патриотизма? Дали себе си се сметаш за патриот во оваа смисла, де факто си, но како ти се чувствуваш од твојата перспектива на гледање на патриотизмот? Не мислам дека треба гласно да се збори за акциите зборат појако. Делата зборат појако него зборовите. И се погласни. Самото тоа што се решив тука, од тука и од тукашна компанија која што и девојката е студирала во Германија, во Мјуник мислам дека, и таму и живеела, па се вратила, го земала знаењето за intellectual property, за патентирање, за све го земала знаењето таму, се вратила и отворила тука канцеларија да им помогне на малите и средни компании, да им помогне на младите да ги патентираат своите дела. Значи она е еден од тие приказни. Самото тоа што јас се решив да изберам некој како неа со таква слична приказна да го води патентирањето на глобално ниво за Дина од Македонија, кажува за моите чувства спрема Македонија. Апсолутно така е. И да дојдовме до Dina.ai. Така, баш пластично, така и си подпишана на твоето, покрај твоето име вечерва стои основач на платформата за дигитален маркетинг Dina.ai за точно оние кои сакаат да во моментот да отворат и да видат што е Dina, ама ајде да им одговориме што е Dina. Значи вака, Dina е првата платформа на пазаров од два аспекта. Првата платформа која што се рачуна како зелено технолошко решение во просторот на генеративна вештачка интелигенција во светот. Не е само значи во Европа, туку во светот. Затоа ја патентираме во Европа, во Америка, па после тоа ќе идеме другите пазари. Внимавајте, македонка, иноватор на првата ваков тип на
најголемата платформа во светот. Во светот. И што тоа всушност значи? Денеска од 2026 се збори многу за вештачка интелигенција, се збори за дигитални агенти, се збори за колку имаме ефекти, бенефит од вештачката интелигенција. За 2 години од денес јас верувам дека ќе се збори како да се користи вештачка интелигенција одговорно. Заради тоа што енергијата што ја конзумираат овие системи е многу голема и си има свој ефект, нормално. Мојата идеја беше кога ја градев Дина како да изградам технолошко решение кое што нема да ја оштети планетата и нема да биде на грбот на негативното што доаѓа со таа енергетска потрошувачка, туку баш ќе биде со позитивен импакт. И тоа го изградивме со архитектурата на Дина. Тоа е едниот аспект кој што е различна, а вториот аспект е првата платформа која што на бизнисите им дава еден мозок, дигитален мозок, кој што е трениран од врвни институции и е трениран од самиот бизнис, што значи дека си добиваат еден дигитален директор на маркетинг, исто како да си вработиш човек. Ова би требаше да е исто како да си вработиш човек кој што завршил у Харвард или завршил у Digital Marketing Institution, било кој од академските програми на кои што е тренирана Дина, исто како да си го вработил тој човек, меѓутоа кошта многу помалку и е многу попрецизен заради тоа што работи спрема сите информации што му е дадено. Тоа е тоа што ја прави Дина поразлично од сите други. И затоа е прва. И затоа е прва, точно. А дигиталните агенти што доаѓаат со мозокот, тие се алатки кои што постојат насегде во светов. И секој ден има нова алатка која што е поддржана од вештачка интелигенција за маркетинг. Меѓутоа, на овој начин бизнисите може да чувствуваат сигурност. Нешто што фалеше кај малите и средни бизниси, да чувствуваат сигурност кога се работи за маркетинг, затоа што маливи и средни бизниси, они се фокусираат многу на раст на нивниот бизнис, се фокусираат на финансискиот аспект, маркетингот го ставаат малце на страна. И чисто заради тоа што немаат таа сигурност дека ќе успее маркетингот, не го гледаат. А е докажано дека маркетинг и продажба идат заедно. И овој систем им ја дава таа сигурност и таа безбедност дека може да користат нешто и да го скалираат својот бизнис без да се секираат за некои негативни последици. Како реагираат прво македонскиве компании на Дина во оваа смисла, тие де факто наше, а светско, и е нешто што им го леснува патот секојдневен, условно речено. Дали се интересира, дали веќе Дина добива сериозно присуство во малите и средни претпријатија во Македонија? Јас сум лично многу задоволна од поддршката. Не само од локалните македонски компании, туку и од компаниите кои што се дел од диаспората и се дел од некои од организации кои што имаат соработка со диаспората, што сакаат толку да поддржат продукт што доаѓа тука е на глобално ниво. Спремноста за дигитализација е малце пониска, да кажеме, него Западна Европа и Америка, што е очекувано. Добра. На целиот Балкан е очекувано дека и за тоа има толку многу програми за дигитализација и автоматизација, да може да ги спремиме бизнисите. Али нивната жет за да биде дел од нешто што е волку големо, многу ме прави срекна. Да, ама е напорно, значи си бара време, си бара посветеност, си бара да не се откажеш. Е потребно време додека се адаптираат луѓето на технологијата и тоа е нормално сегде. Адаптација на технологија е нормално сегде да си потрае. Многу луѓе мислат дека е тешко тука да се промовира толку иновативно решение. Сегде е тешко. Си треба време, фино го кажа, тоа едноставно за да луѓето го прифатат како момента, истовремено е брз технолошкиот развој, што велиш за 2 години од сега, тоа ку знае какви ќе бидат потребите, каква ќе биде формата на дигитален маркетинг. Што е со оној дел институционалното препознавање на ИНА и на незината Дина? Зборувам меѓу реформите во рамки на онаа популарна реформска агенда што треба да испорачаме. Дигитализацијата е меѓу приоритетните, односно и меѓу најдобро постигнатите оние tasks или задачи во рамки на агендата. Колку тука да речам ресорниот министер или самата институција знае да ти искористи, условно кажам?
Имате ли комуникација? Да, имаме комуникација. Мислам дека дигитализацијата е гранка која што е влезена во многу аспекти од една држава. Мислам дека Министерството за дигитална трансформација прави феноменална работа, затоа што систематски почиња да ги дигитализира процесите во државата, не во еден бизнис, туку во државата, и тоа е одлично. Така. И треба да се почне првично таму кај што имаат почнато, а понатаму да се влезе во водите на малите средни компании, па таму да се почне у еден сегмент, па друг, па трет. Мислам дека кога дојде времето за дигитализацијата на мали средни компании у секторот на маркетинг, јас ќе бидам меѓу првите кои што ќе биде на фронтлайн. Па и де факто. Да. Си, меѓу првите. Така да сега за сега сум доста импресионирана. И од како се позиционирале да ме контактираат како дел од диаспората, а и од аспект на тоа се вика влечење на знаење, каде може да помогнеш, и од тој аспект. Низ ова што досега го зборуваме и како звучиш, можам да препознам дека не си личност која што гледа на негативностите како примарна перспектива, туку гледаш најдоброто да го извлечеш од било која ситуација. Верувам дека така и во луѓето. Мислиш ли дека уште сме далеку од овој ментален капацитет како општество македонско да работиве, почнеме така да ги гледаме, или па можеби имаш ти друг впечаток, мојот е по песимистички во оваа смисла. Се уште, но верувам дека ќе се промени. Поентава ми е што треба да направиме, од каде тоа произлегува, треба ли да, како да си ја промениме перспективата на гледање? Еве една толку млада личност има една таква, тоа е нешто што се всадува од семејството, од уверувањата, или тоа е резултат на не знам што? Како да се промениме во оваа смисла? Кај мене дошло од искуство. Од искуство заради... Некого можат лошите искуства, просто што те прекинувам, да го натераат да се закова и да пристане и да се откаже. Еве тебе не. Да, тоа е друга тема на разговор. Точно. Едно е искуство, друго е менталитет. Искуството мене ме научило дека требата не е зелена од другата страна, не е позелена. Што значи тоа? И во Америка дека живеев си има свој тешкоти. И во Барселона дека живеев имаше тешкоти. Изборам тешкоти од аспект на администрација, на бирократија, на ова, на она, сегде постои тоа. И мислам дека тоа искуство ме научи да не се фокусирам на тоа што не функционира, туку да се фокусирам на тоа што функционира. Затоа што у цел свет, кајде и да отидеш, нигде не е перфектно. Тоа е животот, животот е имперфектен и тоа е убавината од животот. Меѓутоа треба да се научиш како тоа што го имаш околу тебе и што функционира да го искористиш максимално за твојот бенефит. А тоа што не функционира, ако можеш да придонесеш, да го подобриш, одлично. Ако не, едноставно, ја викам си ставам розови ноочари. Стави си розови ноочари и фокусира се на тоа што функционира. Но тој ова се покажало во твојот случај дека е плодотворно. Па точно, да, значи јас имам искусено и нервози додека сум живеела и во Америка за вадење документи, и во Барселона кога пробував да вадам документи, и тука кога сум пробала да вадам документи. Тоа е нешто што е едноставно сегде у светот. Така да не е дека ние сме нешто поназад од тој аспект. Јасно, супер одговорено е ова. Да. Баш е една сестрана димензија на тоа што да прашав и го објасни од повеќе аспекти. Има ли вредности кои никогаш не си ги жртвувала или сметаш дека нема да ги жртвуваш без разлика на тоа колку ти било тешко, да и во даден момент можеби некогаш си помислила можев овој принцип, не знам, да си го прегазам, или оваа вредност едноставно да не ја третирам на толку високо место или на таков пиедестал за да успеам во ова и ова. Кои се вредностите што никогаш не си ги жртвувала или нема да ги жртвуваш? Има 3 вредности, 4 вредности кои што од дете ги имам, и сум ги задржала, и кога почнав поготово да одам во патеките по предприемаштво и градење на бизнис, многу пати ми кажаа дека треба да се сменам, но никогаш нема ги сменам овие 4 работи за мене. Едно е секогаш биди добар, води со
kindness, добрина, води со емпатија спрема другиот човек, никогаш не знаеш што другиот човек над спротивната маса ништо поминува. Секогаш наоѓај го позитивното и секогаш остани humble. Humble е значи скромен. Острани скромен и исполнет со љубов. Нема потреба во животов, јас така мислам, нема потреба во животов тие карактеристики да се сменат. У никој. Ако ги имаш, одлично, ако ги немаш, треба да ги имаш. Пронајди ги. Ако треба денеска да се представиш без титули или професија, без ништо, со кои 3 збора ќе се представи Ина? Пишано ми е на LinkedIn. Секогаш води со добрина, секогаш води со емпатија и секогаш води со позитивна енергија. Тоа е Тие се трите, тоа е дефиниција за Ина. Зошто е Дина? Името на Дина е? Дина стои за дигитална Ина. Кога ја креирав Дина, идејата беше знаењето што го имам да го клонирам у дигитален свет и у еден рак систем. Го ставив целото моje знаење, сите мои искуства, низ 15 години во дигитален маркетинг, ги дигитализирав и ги ставив како документи во тој систем и после го истренирав тој систем како да работи исто како што јас би работела ако работам со клиент. Или било кој маркетер, директор на маркетинг. Затоа се вика Дина, дигитална Ина. И токму тука лежи одговорот на прашањето кои вредности никогаш вештачката интелигенција нема да може да ги убие. Тоа се овие. Тие, да, креативноста никогаш нема да може да ја замени. Да ја замени, односно така. Никогаш нема да може креативноста да ја замени, само може да ја амплифицира. Вештачката интелигенција може само да амплифицира тоа што постои во човекот. Никогаш не може да го замени. Некои системи ќе бидат таму да помогнат или да заменат некои автоматски работи кои што во сегменти како кога се прават автомобили, наместо човек да биде експониран на тие опасни средини, подобре робот, така. Меѓутоа, креативноста, љубовта, емпатијата, тие работи никогаш нема да може вештачката интелигенција ги замени. Така и без нив не може да постои човештвото, апсолутна вистина. Од оваа перспектива твоја, мислиш ли дека успехот го гради карактерот на една личност или само го открива? Дека всушност успехот едноставно произлегува од секој од нас и секој може да биде успешен? Значи, дали го гради карактерот или само го открива? Многу ова прашање. И ова прашање многу пати со Маш ми си го дискутираме. Навистина? Многу пати со Маш ми го дискутираме, затоа што јас доаѓам од една перспектива кај што мислам дека успехот го покажува карактерот што више го имаш. Ти, ако имаш добар карактер, ако имаш смирен карактер, ако успехот што го достигнуваш доаѓа од страст спрема тоа што го правиш. Кинезите, јапонците имаат еден термин се вика икигај. Икигај е моментот кога наоѓаш нешто да го правиш за кое што од срце го правиш, си премногу добар и може бидеш платен и да направиш некоја разлика во општеството. Тој момент, тие моменти кои ќе се спојат, тоа е твојот пат у животот. Ти кој ќе дојдеш до успех, ако ти си човек кој што има вредности, кој што има добрина, кој што има со љубов го прави тоа не може да се замати. И многу пати го правиме моабетот што значи кога ќе дојдеш до одреден успех и во кариерата, ама и со парите во до одреден успех. И тоа е тема, мислам дека кој што многу луѓе ја прават. Дали парите се злобни или дали човекот е злобен. Значи јас мислам дека човекот е тој што контролира све. И тоа длабоко го верувам во мене, така да ако човекот е добар, тоа значи дека и сите успеси, и сите пари што ќе ги има, ќе ги вложи во добрина, во помагање, во креирање нешто што ќе направи разлика во животот на другите. Бидејќи парите се во суштина енергија. Точно. Дарувањето и давањето несебично на себе си реципроцитетно се враќа во она или во некоја форма која што ти е потребна или треба да ти дојде. Точно. Како и да, значи, онаа реченица парите се отапувачка за Ина не ваши. Не. Апсолутно. Еве, во таа смисла, дали пак да добиеме уште некој поконкретен одговор, бидејќи создаде платформа прва на светско ниво, што за тебе значат парите во овој момент?
Парите за мене значат да направиш разлика во животот на други луѓе. Има еден Прекрасно кажа. Фала. Ама ова се всушност зборови кои што не се директно мои, туку се зборови кои што јас ги читам од луѓе кои што се пред многу генерации пред мене дојдени. И има еден писател кој што кажал кога добар човек ќе направи богатство и ќе направи пари и ќе направи бизнис, тој човек храни 100.000 фамилии. Заради тој човек и таа визија цело општество може да прогресира, да направи нешто напред. Така да јас од тој аспект го гледам. Гледам дека кога имаш финансиска јакост, можеш да допринесеш многу повеќе на тие што им е потребно. Прво нешто што направивме јас и маж ми, кога почна успеси, ние имавме 2 коли. Прво нешто што направивме, едната ја дониравме во домот за деца без родители. Заради тоа што дознавме дека децата кои ќе се повредат нема како да отидат до болница и нема како да ги однесат. И без да трепнеме, кој ни кажа директорката тоа, ние кажавме, еве, го средивме, го сервисиравме, го однесовме. И однесовме колата. Тоа е заради тоа што од добра душа добри дела искачаат. Боже Господе, уживам додека те слушам, толку млада, од тебе може многу да се научи. И чест ми е што си вечерва тука. Уште едно прашање за парите, носат ли повеќе слобода или носат нови ограничувања, или дали е тоа повторно перцепција во прашање? Мислам дека све е менталитет. Све е перцепција. Воопште не е ништо во животот што е надворешно од нас, нема контрола на нас. Значи секое искуство што го имаме има значење заради тоа што ние сме му дале значење и го има тоа значење затоа што ние сме му дале тоа значење. Така да ја не сум човек што верувам дека ништо надворешно може да има импакт на нас. Апсолутно да имаш финансиска стабилност е да имаш финансиска слобода. И да имаш финансиска слобода е да можеш да помогнеш на други, да можеш да допринесеш за развој. Проблемите не искачаат затоа што ги имаш ти финансиите. Проблемите се таму, животот, цел живот има носта проблеми искачаат, тоа е дел од животот. Дали ги имаш или ги немаш, тоа е тоа. Значи само кога ги немаш е еден вид на проблеми, кога ги имаш може друг вид на проблеми. Како е да проблемите се таму, зависи од тебе ти како ќе се соочиш со нив. Кои човечки вредности ќе стануваат се поважни во ерата на вештачката интелигенција, односно во незината кулминација? За нас овој момент е кулминација на вештачката интелигенција, за 2-3 години ќе биде друг момент, или можеби за 1 година веќе какви 2-3, тоа кој знае што ќе се случува за 2-3. Ова е прашање кое што многу се дискутира во големи кругови. Сега баш бев во Брисел, за зелена недела во Брисел, изборев за Дине и имав можност да зборам со луѓе од цела Европа. И зборевме за ова. Кои вештини во човекот ќе се бараат во време на вештачката интелигенција? Вештините што ќе се бараат уследниве години, збориме за на CV, ќе биде тоа што ги викаат soft skills. Тоа се вештини кои што се поврзани со карактерот. И со карактерот. Со карактерот. Soft skills е све што е од да може да работиш добро со луѓе, да можеш да имаш емоционална интелигенција, да можеш да имаш добар карактер за conflict resolutions, да знаеш како да се справиш, све што машината не може да го направи. И све повеќе и повеќе ќе се бара тоа, затоа што со развој на машините, рачуните и развој на работење од дома после ковидот, се развива исто така голема изолација. Луѓето почињаат да се изолираат. И тоа го гледаме ние и во нашите деца, значи почињаат више играње на улица нема, сега е више све изолирано, све е пред некој вид на телефон, на таблет, на компјутер. Кога ќе почнува да се развива уште повеќе, големите компании ќе бараат луѓе кои што ќе може да се справат, поготово со луѓе кои што се толку навикнати на изолација. И тоа бара голема емоционална интелигентност пред све. Треба ли да наплаши ова? Мислам дека ништо во животот не треба да наплаши. Do not be afraid, тоа е најомиленото нешто што се има кажано. Значи, никогаш не треба да се плашиме од ништо, само треба да бидеме паметни како реагираме. И треба да бидеме паметни да реагираме на време, значи да знаеме дека овие вештини и овие карактеристики се многу битни да се развијат во нас и да ги развиеме во генерациите што се после нас.
активно ги поддржуваш жените во технологијата. Кои се предрасудите кои не можеш уште да разбереш дека еве постојат, а не би требало со оглед на нели оваа паралела на брз развој технолошки, па и се очекува да е и овој другиот стереотипен амбиент делитнат или избришан на некој начин. Но еве уште го има. Кои се предрасудите? Предрасуди се, знаете како вака. Во технологијата и во програминг, значи програмирање и кодирање и менаџирање на информативни технолошки решенија, прилично биле мажи кои што работеле во тоа. Што значи кога ти имаш едно општество кое што е навикнато на еден вид на работење, кога ќе почнат жените или кога ќе почне нешто ново да се појавува, нормално е да бидеш малце не одма да го прифатиш. Зборам од човечкиот аспект. Нормално е, ова е мозокот така ни работи. Мислам, програмирани сме мозокот од кој човекот е создаден така да ни работи, да идеме на тоа што сме научени. Што ни е познато. Што ни е познато, точно. Тоа е, значи, human instinct, инстинктивно ни доаѓа. Гледам дека има луѓе кои што пробуваат да идат против таа инстинктивност и тоа е одлично. Има луѓе кои што се уште не можат да идат против таа инстинктивност и тоа е тоа ние што го кажуваме како gender barrier, кај што се гледа и е очигледно спрема начинот на кој што комуницираат со тебе, спрема начинот на кој што се позиционираат спрема тебе. Се гледа дека ова е човек кој што се уште размислува на стариот начин и не може да перцепцира дека жена може ова да го направи и во погледот го бара мажот позади решението. Така да се уште сме во степен на глобално ниво. Значи не е ова само у Македонија, на глобално ниво. Зашто треба жените во твојата професија уште да се докажуваат? Во врска со што? Не мислам дека жените треба да се докажуваат. Мислам дека треба да се помине време да може да се адаптира општеството. Многу луѓе тоа не го сваќаат. Потребна си е адаптација. Така е. И тука повторно си внимателна, не велиш мажите да прифатат дека има жени кои можат овде совршено добро и да изумат и да менаџираат одлично и така натаму, туку велиш општеството и тоа е само одлика на оно што го зборуваше пред неколку минути за скромноста и за емпатичноста, ти ги разбираш и оние од другиот пол кои баш не име многу својствено, па и сите други кои не можат да во овој степен на развој твој личен, што би кажала на една девојка која сега ќе дојде пред тебе и сака нешто да направи, има идеја, но е многу исплашена? Би рекла прво, прочитаа книгата од Наполеон Хил. Таа е Библијата за успех. Јас така ја гледам. Се вика Think and Grow Rich. Е за Ја има ли во превод на македонски? Ја има на македонски и ја има на сите јазици. Бестселер, значи најпродавана книга ни сите генерации е таа книга. Размислувај пред работ или како thinking over age рече? Think and grow rich. Размислувај и порасни богато. Ама не богато од аспект на финансии, туку богато од аспект во мозокот. Јас би рекла на секоја жена и на секој човек кој што сака да влезе во бизнис и сака да успе и има идеја, визија, некоја за нешто да направи, прво истренирај го мозокот. Затоа што кога ќе го истренираш мозокот со правилната информација, кога ќе му дадеш правилната храна, кога ќе дојдеш до тие предизвици, а тие предизвици се дешаваат, веруј ми, секој втор ден, нема да скршат. Ако мозокот не ти е спремен, значи ти мускулот ако не го спремиш, исто е за маратон. Ако ти не се спремиш за маратонот, мускулите да ги спремиш и да бидеш физички способен и ментално способен да го трчаш маратонот, ти ќе колабираш. Исто е и со градење бизнис. Ако ти првично ти самиот не се спремиш психофизички, ќе те сруши патот.
Ова е многу добро, во моментов го забележувам како дел од поента која потоа во форма на Reels, нели ги следиме сите овие дигитални трендови, треба да допре и до помладите кои се навикнати на само популарно кажано скролање низ телефонот без да се задржат на подолга информација, колку тоа треба да го задржиме како форма на која или преку која треба да им го доближиме на младите она што сакаме да го научат, или треба па да се трудиме да ги враќаме на подолги формати? Не, мислам дека не треба да ги враќаме. Младите што се сега, или здраве Боже керка ми кој ќе биде тинејџер, овие генерации никогаш нема се вратат на тоа што ние бевме. Така. И никогаш нема да конзумираат информации и да учат на ист начин како што ние учевме. Ние постарите мораме да се адаптираме. Значи, тоа е наша одговорност. Докажано е дека кратките видео рилови тие така натаму го зимаат вниманието повеќе од било што. Само сега наша обврска е да им покажеме начин на младите како можат да го хранат мозокот со тие рилови со правилни вид на информации. И све што треба да се научи може да се адаптира за младите да може да го конзумираат правилно. Апсолутно е вистина. И факта дека оние генерацијски јазови не смеат да бидат проблем, туку треба да бидат само пронаоѓање или гледање на вистината во очи, и ние сме тие кои сме одговорни за да се прилагодиме на новите текови. Да. И не е ни природно здраво да се вратат на нашето време, би требало да додат само и само напред. Кога си сама со себе, што е она што најмногу те мотивира да продолжиш? Фамилијата. Пак ќе кажам со маш минустоп го збориме ова. Двајцата осеќаме одговорност дека треба да оставиме нешто. Legacy, не знам кој е македонскиот збор за тоа. Па да, апсолутно нешто за себе. Нешто за себе. Некому е тоа книга, некому е ова ти што го правиш, некому е не ова ја што го правам и го оставам за себе. Точно, значи наша одговорност е да оставиме нешто за себе. И не знам, мислам дека тоа е најголемото нешто што може да го направиме. Ако те прашам од што најмногу се плашиш, ќе ми биде ли одговорот не се плашам, бидејќи рече do not be afraid? Не, јас се плашам од многу се плашам од многу работи. Многу работи. Меѓутоа, како гледаш на стравот? Стравот е нешто кое што пак ќе кажам, е значењето што му го даваме. Точно многу работи ме плашат. Меѓутоа, ако од душата осеќаш дека е нешто што треба да го направиш, имаш одговорност да го направиш. И да не се плашиш. И тие зборови, што ви ги кажам, значи не се плаши, do not be afraid. Тие зборови јас си ги кажам секој ден. И секој ден кога се чувствувам исплашено и се чувствувам дека не можам и се чувствувам дека е премногу, има различни текстови од Библијата што ги читам кои што ме мотивираат многу. Ти како да ми ја прочитај следната мисла, ќе речев како девојка со таков изум технолошки е толку духовно зрела во суштина и колку верат, односно еве спомена Библијата има влијание во тоа. Од кога почнав со Дина многу повеќе. И потоа сподели ги деловите од Библијата кога ги паметиш. Од кога почнав со Дина многу повеќе. Причината заради тоа што кога почињаш со нешто, идејата ти е во тебе, меѓутоа реалноста не ја рефлектира таа идеја. Јас тоа што го имам видено во мозокот мој за Дина и како ја градам и свето, тоа прво се родило во мојот мозок. Како визија. Како визија. И е потребно време додека се рефлектира пред мене. И е многу моменти, и сега уште има моменти кај што уште не е рефлектирано. Реалноста не ја рефлектира тоа што е у мозокот. И е многу тешко да продолжиш да веруваш во нешто у кое што у секојдневниот живот не е точно. Или во дадениот момент не ти се совпаѓа со тоа што си го очекувала. Да. И во тие моменти на телефонот го имам како скриншот, има
све што ќе ти дојде визија и ќе се помолиш, верувај дека више е направено и ќе биде направено. Значи, све што имаш ти амбиција да направиш и ти доаѓа како сон дека треба да го направиш, да го оствариш, верувај дека ќе го направиш и ќе си дојде. И тоа е тоа што у моменти кога стварно е тешко да правиш, да градиш бизнис, поготово од почеток. Многу е тешко. Меѓутоа, ето, јас во духовниот дел си го најдов спасот и си ја најдов мотивацијата. Ова нека биде и порака и за сите кои во животот сакаат да отпочнат нешто или се наоѓаат на некакви раскрсници, млади, постари, ова одлична реченица, ти благодарам што си вечерва отворена, искрена, без никаква задршка, одговараш баш од срце и тоа е видливо. Кога тече процесот на градење на нешто тебе, нека е кариерата или воопшто семејство или како и да е, човекот една од мудрите препораки е дисциплината во се што правиш. Во што веруваш повеќе? Во тоа да си талентиран за нешто или во тоа да си дисциплиниран во остварувањето на нештото? Што може да му донесе, што може побрзо делото да го покаже? Дисциплината е најбитна. Да не се откажеш. И кога е дисциплина на умот. Дисциплината е најбитна. И најголема мотивација за мојата дисциплина е маш ми. Затоа што многу пати ќе му кажам не можам, тешко е, и он е тој што ќе ми каже ајде, ќе биде, земи го уште војчекор. Значи, да имаш поддршката за дисциплината е најбитно нешто. Тоа значи дека човекот не е најстрашно да биде сам без партнер и дека треба изборот на партнерот да го направи исклучиво ако тоа го прави подобра верзија на себе. Ова се е приватно прашање, ама дали изборот на партнерот треба да биде клучен фактор врз изборот да биде дали сум подобра верзија од себе со него или со неа? Треба да биде, ако е како сложувалка, партнерот треба да биде the missing piece. Значи, ако ти си сложувалка кој што тука има, еве вака овој дел фали, партнерот треба тој дел да го да се склопи со тој дел и да бидете едно цело заедно. Поготово многу читам од кога почнав со градење на Дина и идење низ овие води. Многу почнав и да читам и книги и што значи за да го избереш правилниот партнер, затоа што животот на еден предприемач не е лесен. А партнерот го знае најмногу прва рака. Од прва рака знае партнерот што значи животот на еден предприемач. Не само од аспект на финансиски, затоа што све имаме вложено ние. Туку и од аспект на време, од аспект ние имаме и мало девојче, од аспект на што значи тоа мало девојче како ќе израсне. Од сите аспекти на животот, партнерот што ќе го избереш ќе дефинира дали ти ќе бидеш успешен или не. Ова е супер, една многу со широко значење реченица, односно мисла или одговор, кој исто така е животно училиште би рекла, и ме потсети, тука ќе се насмеам, ме потсети на една узречица, да речеме на повторно овие балкански простори, која гласи од прилика да не ти се погоди лоша жена работава, ама пак се врзува за жените и сакаат да си го споделат како реченица мажите да не ти се погоди лоша жена. Како демек дека жената е секогаш таа од која зависи и успешниот живот понатаму, па и во кариерата. Како на нас жените да не ни е потребен добар маж, но добро, тоа е нешто што се трудиме како нови генерации да го надминеме со надежда дека нашите деца најмногу ќе успеат во тоа. Ако утре немаш компанијата, титулите, признанијата, достигнувањата, што би останало како твоја најголема вредност? Еве, одговори на прашањето за вредностите, ама Јас сум човек кој што има многу необичаено, така е, unusual позадина, која што и да немам ништо, го имам гласот да кажам дека таа необичаена и може понекогаш тешка позадина ја имам надминато и ме нема дефинирано како човек. Сакаш ли да споделиш? Не, тоа е доста приватно. Меѓутоа, некој ден ќе напишам книга за тоа, затоа што верам дека многу луѓе ќе се пронајдат во силата што е потребна да се решиш да не бидеш човек од минатото и да не дозволиш искуствата да те дефинираат како човек. И тоа е нешто што
Јас се надам дека светот ќе ме запомне за тоа. Колку постојат ли техники за тренирање на умот за баш ова што го зборуваш? Да не ја одбереме по лесната варијанта, имав, не знам сега, родители криминалци или алкохоличари, па порасна во лошо детство, па сега имам оправдание да бидам лош човек. Кој е начинот, постојат ли техники на дневно ниво на тренирање на умот, дека ти можеш да бидеш добра верзија? Да. Дека не треба да бидеш продолжение на некој лоши минат искуства, се ова прво ми текна, не го поврзувам или не предпоставувам што тебе ти се случувало, само се обидувам да бидам едноставна. Постои. И кои се дневни техники, например, баш така техники, медитација или не знам или... Медитација е една од нив. За мене лично многу добар ефект има афирмации. Тоа се репрограмирање на мозокот, да можеш да почнеш да ги менјаваш мислите кои ги имаш. Затоа што мислите се тие кои што го тераат мозокот да испушти некој вид на хормони, а хормоните се тие пак понатаму кои што го прават чувството. Бога ми создаваат зависност од ти континуирано кога си зависен од лош хормон. Точно. Заради тага или не знам депресија, тоа и се случува. Да. Извини. Така да прв чекор е менјавање на мислите. И имам многу техники како тоа да се направи. За мене лично е афирмација. Афирмација многу помага да можеш да ги смениш мислите и да знаеш дека ти си во контрола на сегашниот момент и дека ништо друго не е битно. Ни тоа што се десило вчера, ни тоа што ќе се деси утре. Времето како категорија не постои, се е тука и сега апсолутно, бидејќи сега ќе биде и утре и задутре. Точно. Во моментот кога го живееме. Дали успехот треба да биде предуслов за среќа? Факт е дека ни предизвикува среќа, или пак среќата мора по секоја цена да си ја носиме внатре и да не ја бришеме или потиснуваме па кога и нема да успее нештото да се заврши во моментот. Значи, што е среќа вака сега, како малце клише прашање? Тоа е многу филозофи, philosophers, многу филозофи, така. Многу филозофи го има дискутирано на што значи среќата стварно во животот и што допринесува до среќата во животот. Пак ќе се вратам јас на концептот што го кажав икигај од јапонците. Среќата за мене лично мислам дека и за секој друг доаѓа од внатре. Што значи дека успехот не ја гарантира среќата доколку тој успех не е дојден од душата. Кога успехот доаѓа од душата, среќата е на највисоко ниво. Меѓутоа јас сум сретнала и многу успешни луѓе кои што ја немаат среќата заради тоа што отишле по пат кој што мислеле дека треба да отидат, затоа што им било така кажано, затоа што им било така наметнато и не е тоа што искачат внатре од срцето, туку е од околностите и од очекувањата. И почнале да одат на туги пат да дојдат до успехот и среќата тука ја немаат. Има луѓе кои што се исто така многу успешни, меѓутоа патот што го одат заради тоа што им дошло од срцето. И тие успеваат да имаат и успех и среќа во исто време. Така е. И во вториот пат вистинскиот, де факто, и тоа е нешто на кое што треба да ги учиме младите, не да мислат дека некои форми на актуелни, не знам, брзо заработени пари се тие најдобрите, највистинските, ако тука не си успешен не те бива, во смисла, не знам сега инфлуенсерство е модерно или така натака, како и да, зборувам за младите баш тинеџери кои се трудат некако да се сите исти еден со друг, не негувајќи автентичноста во себе. Тоа може би се годините предпоставувам, може би им треба време да се пронедат кои всушност сакаат да бидат и кои се. Со која верзија од себе се најсреќни, но како и да е, ова е тоа кое што треба да се. Ја спомена книгата Размислувај и расти богато, Think and Grow Rich, како книга која што секој еден што сака успешно да се развива кариерно треба пред се да ја прочита. Но има ли книга која животот ти го промени? Ја спомена Библијата. Има ли некоја книга што е за тебе тригер, да речам? Може би се повеќе, како и да, препорачај ни ги. Со задоволство. Јас сум човек кој што има дислексија и книги читање не ми е наомиленото нешто. Аудиобокс, слушање на книги ми е многу омилено, меѓутоа книги читање како такво не уживам во нив. И не
почнав јас со аудиобукс до многу касно мојот живот, заради тоа што секогаш мислев дека само заради тоа што имам дислексија дека книги не се за мене. Дека не сватив дека всушност ако ги слушаш, можеш да ги затвориш очите и да ги гледаш, да ги гледаш книгите. Има една книга која што јас многу лично ја сакам, се вика The 5 AM Book Club, е за предприемачи. Тие две книги ја би рекла се доволно. Не сум човек кој што мислам дека треба да читаш огромни бројки на книги за да можеш да дојдеш до тоа што треба да дојдеш. Треба да си ги најдеш тие кои што резонираат со тебе. За мене резонираа овие книги што ги кажав. За некој друг може да бидат други книги. Меѓутоа жарнот на книгите се книги кои што се за подобрување на својот менталитет и на својот карактер. У таа категорија книги ја би рекла да се гледаат. Сакаш ли да слушаш совети? Кој е најдобриот што си го добила? Бараш ли совети? Го спомена неколку пати сопругот како се разбира комуникација, консултација, тоа е тука додека се снимаме и верувам дека не сме му досадни. Еве, поздрав на јавна сцена. Поздрав до сопругот кој што е втората подобра половина од мене. Совети сакам да слушам. Не сакам да слушам совети од секој. И ова е многу битно за луѓе да го знаат. Човек кој што не го изодел патот што ти го одиш, не може да ти даде совет. Затоа што понекогаш советите се како зрно насадено на погрешно место. Погрешен совет може да биде зрно насадено во тој мозок кој што ќе се разграни во нешто што не треба. Така да многу е битно да пазиш од кој зимаш совети. Има луѓе од кои што јас зимам совети, меѓутоа голем дел од советите ми доаѓаат од книгите што ги читам. И тоа се овие 3 книги, поготово книгата што е поврзана со Think and Grow Rich и од Библијата. Тие 2 книги, значи тука ми се сите совети мене. Има една серија сега искочи се вика Chosen. Феноменална. Ја гледав, да. И ностопо таму со маш ми, значи сме не знаеш како ја гледам, со љубов ја гледаме. Меѓутоа советите таму што се стварно многу практични совети во секојдневието. Така да јас би рекла совети зимете само од луѓе кои што им верувате. Секој сака да даде совет. Не треба биде примен од секој советот. Ова апсолутно од луѓе кои станале подобра верзија од себе, создале нешто и изодале одреден пат и чие што мислење ни значи тоа е така. Што мислиш за онаа девиза дека е многу важно да се, ако сакаш себе си да се изградиш во одредена форма на овој земски свет, дека е важно местото каде што ќе се најдеш владениот мен, во смисла на прашањето ми е следно. Ако една вода обична во ефтините маркети е, не знам, 30 денари, на некој концерт на отворено е 50-100 денари, а додека на аеродром или во авион е 300 денари, вредноста не е тоа истата вода, само незината вредност е бидејќи си во авион и леташ, друга е вредноста кога си на концерт или тука ја купуваш, а сосема е трета на... Што мислиш за оваа паралела? Дека твојата вредност зависи и од местото во кое се наоѓаш, дека ако за себе сакаш поинаква иднина подобра се разбира, дека е важно да си обкружен и со да се погодиш на дадено место по секоја цена или не знам. И ова е филозофско, ама да, многу убави прашања. Дали сакаш да си обкружен со луѓе чија вредност кои твојата вредност ја намалуваат? Не. Еве така никако. Не. Вака, јас сум човек кој што верам дека локацијата, местото каде што си не е битно. Добра. Луѓето со кои што си е многу битно. Значи не е битно дали си во Америка, дали си во Барселона, или си во Македонија, или си во Грција, Бугарија, не знам, кај да е. Кај Турција, кај сакаш биде. Не е битно, кај да си Аласка биде. Не е битно. Битно е луѓето што се околу тебе. Значи, јас имам дипломирано social psychology, социјална психологија. И е докажано дека луѓето со кои што ти се дружиш и луѓето што се околу тебе го дефинираат твојот менталитет.
Сакаш или не ќе го дефинира тоа. Исто ако ставиш 3 лимони и едниот лимон у средина ако го ставиш е расипа, на другите од двете страни е се здрави, ќе се расипат. Да, истото се дешава со нашите мозоци. Значи ти ако си покрај луѓе кои што тебе те отежнуваат, енергетски те цедат, не те инспирираат интелектуално, ти по дефолт ќе си ја намали својата вредност. А ако си со луѓе кои што ностоп те инспирираат, ќе ја спомнам и Моника е една од нив и Јана, имам неколку луѓе тука у Македонија што ми се Скопје кои што ја не сум верувала. И Моника и Јана биле гостинки, така е, да. Они се на пример две жени кои што јас не сум верувала колку може да те потикнуваат, да веруваат у тебе, да зборат толку добро за тебе. Кога се обкружуваш со такви луѓе кои што те надградуваат, твојата вредност се надградува. Така да локацијата не е битна, меѓутоа луѓето со кои што си се многу битни. Да, бидејќи таа една филозофска мисла дека се твоите ко-креатори животни е вистинска и дека треба да си ги одбереш ко-креаторите околу себе на твојот живот во крајна линија. Што представува луксус за тебе? Тоа е пак многу филозофско прашање. Луксус за мене лично е можноста да имам слобода со фамилијата да бидам кога сакам и каде сакам. Тоа за мене е луксус. Да бидам у степен каде што можам. Ако денеска на мене, на ќерка ми, на маш ни се иде да прошетаме негде, да имам слободата да го направам тоа. Тоа за мене е луксузен и квалитетен живот. Значи да можеш со својата фамилија да бидеш кога сакаш и каде сакаш. Одлично кажано. Без разлика на колку пари имаш, што никогаш не би купила? Или ако повеќе па сакаш, што не се купува? Без разлика колку пари имаш, кој прашање или кој јавно на прашање да повеќе ти се допаѓа, тој одговори? Лично јас сум човек кој што не наоѓа уживанција во некои екстравагантни материјални работи. Значи никогаш лично јас не би купила нешто што кошта премногу пари, ако може да купам нешто што ќе ме задоволи, а остатокот да можам да го донирам. Тоа таков човек сум јас. Значи никогаш не бидела екстравагантно негде, ако може да се подели да ми се задоволи моето ниво на луксус што си го сакам. Меѓувремено исто така да можам и да допринесам за некој друг да си осети ниво на луксус во нивниот живот. Така да нема нешто да не би купила, не знам. Не сум ни размислила за тоа затоа што не сум материјален човек. Никош. Ја на пример сум повеќе би направила едно огромно искуство. За мене искуствата се богатства. Да направиш искуство да можеш да си дозволиш да донираш, еве со маш ми се збориме. Првата шанса што ќе имаме ќе првите 1000 евра што ни се екстра ќе ги потрошиме да купиме за да ги донираме у црквата за луѓе без што немаат храна. Такви некои искуства или да можеш да си дозволиш да ако имаше со дечињата ние многу соработуваме, донираме време со дечињата од домот, да можеш да им дозволиш да им купиш поклони на сите дечиња за нова година и да кажеш дека Дедо Мраз ги донесол. Такви некои работи, тие искуства се работи кои што јас цело богатство што го имам, што би го имала, ќе го дадам вака. А материјално не. Да, тоа е видливо и тоа не се глуми, тоа си ти и тоа е јасно и видливо. Јас ти благодарам многу што вечерва се изложи себе си безрезервно за да бидеш да го споделиш твоето животно искуство, колку и да мислиш дека е мало, е многу убаво и големо и богато на сите оние кои барем и на еден човек да успееме да му влијаеме вечерва за некаква промена лична, сме направиле многу и тоа е дел од твојата хумана линија која што треба да биде основна црта на секој еден карактер, на секој една индивидуа ако сакаме да имаме убаво и здраво општество. Ни остана време само за уште едно прашање и тука вака некако сум го спакувала. Имам уште 3 кои веќе сме ги одговориле согласно спонтанноста на муабето. Замисли дека разговараш со себе си на 20 години и која е една вистина за животот што би сакала еве да ја кажеш на 20 годишна Тина ако сега разговараш со неа?
Тоа и не е многу далеко. Сорне дека не си. Не е толку далеко, што знам што се дешаваше на 20 години. Би си кажала да не се секирам дека ќе се откриеш како човек. И ова сакам да го кажам и на секој млад човек што го слуша. Образложи го ова таму. Многу притисок си ставаме дека треба да се откриеме кој сме како луѓе на многу рани години. Животот е многу голем и со самото искуство, животно искуство, доаѓа емоционалната интелигенција што е потребна за да знаеш каков човек сакаш да бидеш. Така да мојот совет е slow down, успори. Прави што сакаш, биди кој сакаш во тој момент. Не си ставе притисок само затоа што едно нешто или друго нешто си направил или си почнал на еден пат, дека тоа си ти како човек. Реално како човек не се знаеме, ја не се дознав која сум како човек до пред 5 години. Значи, многу е битно да И јас си многу подоцна од тебе, можам да ти кажам. Да. Бидејќи сум постара, можам слободно да речам дека последниве, не знам, 5 години можеби сум освестен човек во било која смисла. Значи, тоа се дешава кај некој порано, кај некој подоцна, кај некој има, јас знам од факултет луѓе кои што искочи се реализира како луѓе одма после факултет. Никогаш не каснеш. Во перфектно време си, на перфектно место си. И човекот кој што ќе бидеш у живот, ќе си дојде. Тоа е најбитното. И крајот заслужува да биде издвоен како рил, во секој случај, порака особено за младите, затоа што им го должиме тоа, во време во кое што ето се бориме со секаков тип на општествени, социјално-економски, политички предизвици, нема да ги речам проблеми, е важно да знаат како пливаат. И дека и во матното се лови, во смисла тоа оваа реченица не треба да значи да се биде, не знам, во девијантен пат или во некакви такви дела да се бара среќата и успехот, но дека и кога многу ни се чини тешко, всушност е растењето баш тогаш, или како што рече претходната гостинка во претходната емисија, можеби од луѓето што најмногу ме повределе сум научила најмногу во животот, така што се си има своја причина. И во релативно кус период, колку што ни дозволува подкастот, мислам дека откривме запознавме една Ина која што ја сакав да ја видат. Пред се младите, си како и сите останати, зошто? Затоа што имаме навистина светско наше богатство спакувано во тебе и твојот тун. И од тоа произлегла и материјална состојба Дина и си приказна многу инспиративна. Фала. И се надевам дека многу брзо ќе дојде твоја нова иновација и дека ова студио ќе биде отворено не само за таков повод, туку и за секогаш кога нешто сакаш да споделиме со твое гостување, така што не биде само мојата покана, не ја чекај, пријави се сама. Следната ќе биде со книгата. Одлично. Фала многу за времето и за прашањата и за прекрасниот муабет. Ти благодарам уште еднаш за одвоеното време и за тоа како се посвети вечер. И да, драги мои, многу е важно да сте посветени, дисциплинирани во она што го правите, ама поважно е да го сакате тоа што го правите, сето тоа па и природно останато ќе си дојде. Тука само ве поздравувам со тоа што неколку недели нема вака да се гледаме примерно, но ќе гледате сите добри емисии и ќе биде тешко да одвојам, како што кажав и на почеток, бидејќи во секоја една има порака, така што и да оди во следните неколку саботи, верувам дека ќе уживате повторно од септември со нови сили, нови гости и со некакви нови свежи идеи, верувам, пред тоа да се одмориме заслужено. Ви благодарам што следите подкаст на Алфа и бидете наши верни гледачи. Се надевам дека оправдуваме и нашата општествено одговорна функција за постоење пред се на подкастот, а потоа и за националната концесија на телевизија Алфа. Пријатно и добра ноќ.